Општина Кочани подготви елаборат за заштита на петвековниот даб платан кај селото Великочанско за негова реставрација и конзервација. Со ова ќе се придонесе природната реткост во овој дел од Источна Македонија да биде заштитена и ставена на увид на јавноста. Општината и досега се грижеше за заштитата на дабот кај село Бели. Покрај ова, преку Центарот за развој на Источноатлантски регион, а со поддршка на Швајцарската агенција за развој и соработка, подготвениот елаборат е доставен до Министерството за животна средина за обезбедување на финансиски средства и понатамошна негова заштита. Паралелно со ова и Советот на општина Кочани донесе одлука за пристапување кон заштита на дабот кај селото Бели, притоа одвојувајќи финансиски средства од буџетот на општината за оваа година. Дабот кај село Бели во 2012 година страдаше од удар на гром, при што беше направена неопходна санација на опожареното стебло. Меѓутоа, според градоначалникот на Кочани Ратко Димитровски, неопходно е да се направат активности за негова заштита и продолжување на векот на траење. Дабот кај село Бели претставува интересна туристичка дестинација и место за одмор за голем број жители на Кочани и соседните општини од регионот.